Gute Nacht, good night, dobranoc. Sega će ko objasnam pojim od gute Nacht, good night, dobranoc. Makedonski i srpski, temno, zatemni, zatemnah. Zatemnato, zatemnak, dijalekt, zatemnak, nak, nok, noć, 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 noćta, noćta, nohta, nihta, naht, najt. Зборот е српско-македонски. Од половината на зборот понатаму се базира зборот нахт, нихта, на грчки. Зато луѓето мислат дека тоа е грчки збор нихта, нахт, најт, ноќта. Обратен е процесот. Зборот е македонско-српски од темно, темнина. Темнина е ноќта. Пазете добро. Good night. Good е на македонско-српски год, годи. Нешто да ти годи. Годи ноќта. Да ти годи ноќта. Да ти биде угоди, угодна ноќта. Да си пиеш убаво. Годи е нешто убаво. Да ти годи, да ти угоди ноќта. Англискиот збор good, значи год, годи. Night, night, ноќ, ноќта. Е македонско-српски збор во својата варијанта, базирано на македонскиот збор, затоа што македонскиот збор е најјужно, под него е грчкиот збор нихта, ама нихта е од ноќта. Така да, како што глечерот се топел према север, така и луѓето се селеле према север, од Македонија, нагоре, према Балканот, према Србија, па понатаму према Германија, према Англија и во целиот свет. Сепак зборот базира на македонско-српскиот јазик. Good night, годи ноќт, Гуте нахт, годи ноќта и така понатаму. Сега една малце една шала. Шваба, кога во Втората светска војна дошел во Југославија и Македонија, нарачал да јаде. И македонскиот келнер му донесол печено прасе, печена свиња и швабата јадел и македонскиот келнер му го прашал и како е? И швабата рекол good, good, што значи добро, добро, good, good, good. И македонскиот келнер тоа го разбрав како good, good, gude, gude, good. И така, од печеното прасе, од печената свиња, постанало good, gude. Така да, македонецот, печената свиња, малечка, печеното прасе го вика gude. Значи, нешто добро. Ама сепак, тој збор потекнува од годи. Годи,
Gut, engleski, gut, germanski. A sepak je zborot. Godi. Makedonsko-srpski zbor. Evo, jedna malička anegdota, jedna malička šala. V vsakem slučaju, da znajete, da se od germanski jezik, vsi te formi in dialekti poteknemo od makedonsko-srpski od jezik. Pozdrav do site. Like, dislike, konstruktivna kritika. Nemoj samo da me kritikuvate, nego sakam konstruktivna kritika. Zato što vistinata treba da se proširi na site strani. Good, godi, good.